Najprvo da ви посакам добре дојдовте и ви благодариме што верно не следите на сите пресконференции. Ова е последната за ова издание на браќа Манаки, меѓународниот филмски фестивал, фестивал за филмска камера. И денес многу ми е драго што имаме вака многу гости од филмот кој што ќе го затвори ова издание на фестивалот, Снежана на крајот умира, во режија на Кристијан Ристевски, а директори на фотографија се Севдие Кастрати и Димо Попов. Сега ќе ги представам... Hello everyone, and I would like to thank you for being such regular audience here at the press conferences at the Manaki Brothers. This is our last press day, and we are here to present and to introduce the cast and crew, the members of the cast and crew of the film that will be screened at the closing ceremony tonight. Snow White Dies at the End, directed by Christian Risteski, and the cinematographers are Sevdij Kastrati and Dimo Popov. Let me now introduce the cast and crew. Значи, со нас тука се Давид Јанакиев, еден од актерите во овој филм, Денис Абдула, исто така актер, Тино Костадиновски, актер, Константинос Иконому, Никифор, копродуцент на овој филм од Кипар, режисерот Кристијан Ристевски, Ивица Димитриевиќ, актер, и Димо, добро, различите, Даро Попов, продуцент на овој филм, а ќе се обидеме да направиме видеоконференцијска врска и со еден од директорите на фотографијата, кој што е сега некаде на некој аеродром. So with us today we have David Yanakiev, who is a member of the cast, an actor. Then Denis Abdullah, also another actor. We've got Tino Konstantinovski, then Konstantinos Kiforu, who is the Cypriot co-producer of the film. Then we've got the film director, Christian Risteski, another member of the cast, Ivica Dimitrijević, and the film producer, Daro Popov. And also we are going to try to connect with the cinematographer, Dimo Popov, via a conference call. Нема многу да ви го расипувам сега вечерашното уживање во овој филм, нема да откривам многу детали. Во секој случај е една современа приказна за Скопје. Ќе пробаме по нешто да ви откриеме денес од овој прес, но секако најбавото ќе биде доколку го доживеете вечерва во големата сала на Домот на културата во Битол. I will try not to reveal too much about the film because you will be able to see its screening tonight. I will not reveal too many spoilers, but we will try to have a chat. It is anyway a very contemporary urban story about Skopje, and we will have a little chat without the members of the cast and crew, without revealing too much, without giving out any spoilers. Ќе почнеме со режисерот Кристијан. Честитки за овој ваш дебитантски игран филм долгометражен. Хвала. И да, прилично сме блиски во генерација и јас се сеќам ти кога се појавиете на сцената некаде во доцните 90-ти и навистина вака, гледајќи го она што го правеше на театар, прилично долго се изначекавме да видиме еден филм од тебе, но навистина како да си се одолжил на сето тоа долго чекање, баш го фаќаш периодот од некој баш тие 30 години од кои што ние од таа генерација во 70-тите растевме, созревавме, се менувавме, бевме среќни, се разочарувавме во тоа во каков град и во какво општество живееме. Па еве, реков нема многу да откриваме, но малку по технички работи би сакал да те прашам, бидејќи ти видов на затварањето на филмскиот карон, како се вика, на кредитс,
дека си учествувал со идејата на неколку програми за развој на сценарија, на веројатно и на филмски пазари за поддршка на овој филм, така што ете колку долго ти требаше од таа идеја да за овој филм да поминеш, да можеби да менуваш, да прилагодуваш до ова денес што ќе го видиме. So we will start with the film director, with Christian Risteski. We are quite close in generation. First of all, congratulations on your long feature debut. We are quite close in generation, and seeing all the work you've done in theater and all other previous work, and seeing this film now, I can say that this long period within which the idea, I suppose, of this scenario was brewing really paid off, and the audience will be able to see the final result tonight. And since we're close in generation, this movie really captures the spirit of the past 30 years, the life in Skopje, the way that we grew up, the way that we came of age and became disillusioned and so on. And also, I will ask you a quite technical question. I saw at the closing credits that this film has participated in quite a few script development workshops and in other film markets. And I wanted to ask you, how long did it take from the initial idea to the final product, and what inspired you? Па кога се прави филм секогаш е многу долг периодот од иницијалната идеја до премиерата, тоа се обично од 4 па нагоре години. И ја лично верувам во еден став на Пол Томас Андерсон, која во една прилика која збори за темата на филмот, и он вика дека не треба авторот, сценаристот да се бави со темата на почеток, треба да си ја напише приказната, темата ќе излезе низ процесот сама од себе, и така некако се случи во мојот случај. Едноставно напишав приказна и сега вака од апостериори, од како се заврши, мислам дека сум направил филм за добротата. И нешто што ми пречи во последниве години генерално во нашето општество, мислам дека е слично и глобално, дека заборавивме малку да бидеме добри со луѓето околу нас, да бидеме добри со другите живи суштества, со планетата, дури да бидеме добри со сами себе и за сами себе. И некако ми се чини дека филмот е практично за неколку луѓе кои успеале да останат добри, да се заштитат од, како да кажам, од оваа морална катастрофа околу нас што се случува, и успеале да си направат некаква оаза на доброта по доста висока цена во останатите аспекти, што ја плаќаат во останатите аспекти на нивниот живот. Може да преведеш сега, па ќе одговорам за програмите, како е развиван филмот, техничкиот дел. I think that there is always a long process from the initial idea of a film and until its opening night, until its premiere. And it takes at least 4 or 5 years. And I always think back to a quote, to something that Paul Thomas Anderson has said about the theme of the film. That he says that the author, the writer of the script, doesn't need to bother with the theme when he starts writing the story, because through the process of development of the film, the theme will emerge on its own. And that's how it happened with this film, at least. When I wrote the story, I was not really dealing too much with the topic or the overall theme, but in retrospect, when I see it, I would say that this film is about how to be good, about goodness, about kindness overall, because I think that during the past
During the most recent period, we have somehow forgotten how to be good to each other, how to be good to nature, to other living beings, and even how to be good to ourselves. And the characters in this story managed to create this kind of oasis for themselves of kindness, of goodness. And that's finally what the theme or the topic is about. They create these oases, but maybe it comes at the cost of the other aspects of their lives. Да, инаку филмот доби одредени финансиски средства во 2017 од Агенцијата за филм 200.000 евра и после тоа почна процесот на развој. Во тегот на развој бевме селектирани во два програми за развој на сценарио, Sources 2 и Midpoint. Истовремено бевме селектирани на два маркети, Cinelink во Сараево и Balkan Film Market. Таму освоивме и награда за најдобар пич. И откако имавме некаков раф кат на филмот, груба монтажа, откако завршивме, бевме на 3 working progress програми селектирани, Карлови Вари, Софија Meetings и Медфилм во Рим. Така да тоа е некој тој пасош на фестивалот, на филмот пред премиерата. Во текот на постпродукцијата добивме средства од Министерството за култура на Кипар и така почна оваа копродукција. Ствари се случи оваа копродукција. И на крај имавме светска премиера во јануари оваа година на Slamdance во Парк Сити. Ствари беше онлайн оваа година заради ковидот. Well, the film got the initial funding from the film agency back in 2017, 200,000 euros, and then it proceeded to attend 2 script development workshops. One was Midpoint, and then the other one was Sources 2. case. And then we went on, we were selected for 2 film markets, and at one of them we got the award for Best Pitch. And then we proceeded to develop the film at 3 more festivals. Working progress industry selections at the film festivals. Work in progress selections at film festivals in Karlovy Vary, in Rome, and Sofia. Sofia Point. Okay, thank you. And at this point, we also got some funding from the Ministry of Culture of Cyprus, and I think that we can say that this is the overall film passport and how it was made so far. And I'm sorry, the film had its premiere at the festival in Slamdance in Park City, but it went online because of COVID. Фала, Кристијан, ќе се вратиме пак со тебе, ако се уште има можност Димо, бидејќи се јави, да го приклучиме. Не. Не веќе. Бојан? Додека пробуваме се вклучиме, за оние што можеби не се запознаени, Димо Попов е еден од најплодните македонски директори на фотографија. Има подпишано веќе 40 на 50 филмови, кратки, долги, документарни. Меѓу нив еве ќе ги спомнам Кеш and Мери, документарниот. Браво. Димо, фала многу што еве најде начин како да се вклучиш на пресконференцијата.
знам дека си у некоја гужва, така да нема многу да те задржуваме, само еве да те поздравиме и дека да ти кажеме дека многу се радуваме што ќе видиме и овој твој филм на нашиот фестивал. Па еве, повели, кажи нешто, нема многу тешки прашања да ти смислуваме. Guys, I don't know. The sound is breaking. I don't know. I cannot follow. Sorry. Guys, sorry. I hear no sound. I mean, Okay, while we resolve the technical issues, I can just translate what was said so far. Dimo Popov. well, hi everyone. Thanks for attending this press conference. Sorry for not being able to be there in person. I'm starting a new project in Mumbai, so I had to leave, unfortunately. This was one of my favorite projects that I worked before, simply because of the story. I thought it was a very emotional and very poetic story in a way, and I loved and I really enjoyed working on it with Christian Ristovski, who is also a very good friend of mine. Здраво на сите, би сакал накратко да кажам дека ова ми беше еден од омилените филмови на кои што работев. Дали ме слушате сега, Димо? Не ме слуша. Can I recommend that someone writes the questions because I Кажемо се нека преведувам. distinguishable. I cannot hear the sounds. Ова беше еден од моите најомилени филмови на кои што досега сум работел, затоа што беше навистина една многу емотивна, поетична приказна и поради екипата, секако режисерот е Кристијан Ристевски, кој што ми е многу добар пријател. Се ви благодарам многу што ми возможевте вака да се вклучам во филмот, на пресконференцијата, затоа што ќе снимам филм не можев да присуствувам затоа што наскоро ќе снимам филм во Мумбај. Thank you for your time. Really, obviously, these technical issues are blocking our conversation. So I would really like to thank you guys for watching the film. I hope you liked it, and hope to see you soon. Ви благодарам многу на сите што присуствувате. Навистина се извинувам за овие технички проблеми што ни го блокираат разговорот. Се надевам дека ќе го гледате филмот и дека ќе ви се допаѓа и се надевам дека наскоро ќе се видиме. Otherwise, just briefly, Dimo Popov is one of the most fruitful Macedonian cinematographers. He has signed over 40 documentaries, short features and long features, such as Cash and Carry and so on. Година на мајмонот, панкот не е мртов, 3 дена во септември, Скопје ремикс. Така, другата директорка на фотографија, Севдија Кастрати, исто една од најстакнатите кинематограферки во регионот. Позната еве и последниот успех Вера Сонова за морето, Зана, Брак кој што го имавме овде на нашиот фестивал, Отворена врата. Така да еве ќе продолжиме со Кристијан. Кристијан, еве баш ова што имаш двајца одлични директори на фотографија, како ја поделивте нивната работа, дали може би едниот беше за ноќните сцени, другиот за дневните, или некако хронолошки тоа се случи? Dimo Popov has also signed the long features, The Punk's Not Dead, Year of the Monkey, Skopje Remix, and the other cinematographer. This film is typical for having two cinematographers. The other cinematographer, Sevdija Kastrati, is also one of the most prominent and fruitful cinematographers from the region. She has signed quite a lot of films, such as Vera Dreams of the Sea, Marriage, which was also screened at the Manaki Brothers Film Festival, Open Door, and so on. So I would like to ask Christian now, how was it to shoot with two DOPs? How did you divide the work? Did one shoot during daytime, the other one the night scenes, or was it a chronological division?
долга е приказната и нема многу драмски потенцијал, зашто имавме двајца директори на фотографија, меѓутоа технички да тоа што го кажа Слажен, тоа е точно. Севдие ги сними сите ноќни сцени, а Димо ги сними сите дневни сцени, така да практично мислам дека беше идеална комбинација. Од одредени причини не можеше ни едниот ни другиот да го направи цел филм. И испадна идеална комбинација да не се примети тоа дека има практично два кинематографери филмот, затоа што стилот го договоривме сите заедно и они прилично доследно и едниот и другиот во својот дел од работата го изреализираа тоа. I think it's quite a simple story why we had two cinematographers, which doesn't have a lot of dramatic potential. But what Slagan said about the way that it was shot is quite true. Sevdir shot all the night scenes and Dimo shot all the daytime scenes. And I think we found that the optimal way to work with, so that no differences would be noticed. And I think that it was quite fine in the end, because the night scenes are typical for one thing and the day scenes typical for another thing. But as a whole, I think it was the best way to do it. Okay, fala Kristijan. Ќе одиме сега со Даро. Нели, и ти си од почетокот вклучен, и фигурно од целиот овој пат што го наброја Кристијан, заедно го изодевте, па кажи ми сега што планирате за понатаму за филмов, дали има веќе најава за некои следни фестивали или можеби прво ќе го пуштите овде во нашиве кина. Now we proceed with the producer, with Daro Popov. You were involved in the shooting in the film from the very beginning, and I would like to ask you now about, together with Christian, I would like to ask you about your future plans, upcoming plans. Are you planning to screen it at festivals, or what are any other ideas for the future? Фала. Филмот е почнува да се промовира на Торонто, филмскиот фестивал на маркетот уствари од Торонто, почнувајќи од сега, од оваа едиција. Имаме sales агент, тоа е 123 Media. Се надеваме дека ќе се завршат работата која што треба. Прилично се професионални и големи. А во македонските кина најверојатно ќе почне да игра од 6 октомври. Ќе почнеме со скопските, а за понатамо ќе видиме. The film has a sales agent, which is quite professional, and I think it will proceed to the festival in Toronto. I didn't hear the first part, I'm sorry. It will proceed to be screened at the festival in Toronto, or is the sales agent from Toronto? But it has a sales agent that's quite professional, and we hope that they will take over with the international distribution. Otherwise, when it comes to the domestic distribution, it will start to be to play in the Macedonian cinemas on the 6th October. We will start with the cinema theaters in Skopje, and then we will continue with throughout the country. Фала Даро. Константинос, nice to have you here. Како дојде до ова прва соработка македонско-кипарска копродукција во овој филм Снежана на крајот умира? Може да ни кажете? Konstantinos, welcome here. How did this first Cypriot Macedonian co-production came to be? How did you make it happen? This is my 11th year in Manaki Brothers, and this is the first time with the film. So we established this amazing relationship with Macedonia, and finally it came to a beautiful journey. And now that we established this relationship, I hope we continue and we do more things together. Ова моја 11-та година како присуствувам на фестивалот Браќа Манаки, а прва година како присуствувам со филм. Воспоставивме еден многу убав однос, една многу убава врска, која што сега вроди со заедничка копродукција и се надеваме дека понатаму само ќе продолжи да расте. Thank you. Сега, еве, по едно прашање века за актерите. Ќе почнеме со Тино Костадиновски. Вие сте познати по вашите стендапи и улогите представите во театар комедија, а во Снежана играте малку поразличен лик.
подрамски од оние на кои сме навикнати да ве гледаме, лик кој не остава право на грешка. Колку тешка беше работата на ој лик? Па, ја кога го гледав филмот на премиерата, сватив дека е комедија. Филмот е, тогаш сватив дека е комедија, додека го работевме, ни усвари Кристијан веројатно така не водеше низ целата приказна, ме лажеше дека е драмска улогата. Не знам зошто. И на крај кога гледав изгледа дека е комична улогата и целиот филм јас лично го доживеав како комедија, а публиката ќе каже вечер. Now we'll have one question for the actors. We will start with Tino Konstantinovsky. You are famous, you're popular for your stand-up appearances and for your roles in the Commedia theater, for comedies. And in this film, it is maybe your first major role in a drama. So how was it to do this role? Well, after I saw the premiere of the film, I in fact realized that it is a comedy. While we were shooting it, the director Christian most likely guided us through it as if it were a drama. But once I saw it, I realized the comic potential it has, and now I see that I perceive it as a comedy. Фала за Денис едно прашање. Вие сте веќе регионална, така да кажем, препознатлив фактор на регионално ниво, па може да ни кажете некоја споредба помеѓу тоа што кај нас се прави и телевизиските и филмските продукции во регионот? Не знам некоја споредба, нема некоја голема разлика. Глобала секој режисер која прави филм и кој има некаква идеја, како што ние пробавме во овој филм да даеме и да извлечеме максимум, тоа е посветеност и работа у тие 12 сати на сет кои што ги поменуваме ние као актери, така да разликата не знам, не би можел да најдам разлика. У секоја работа се посветуваме максимум, така да тоа ни е работа, дали сме тука, дали сме негде надвор од тука, работата е таа. Па, не знам како би било, истото е само што зборат на друг јазик. Нема некоја поголема разлика, посветеност е. Сметам дека имаме квалитетни режисери. Сметам дека со филмот сме многу понапред од другите уметности за кои што се бавиме и резултатот го гледаме. Така да мислам дека само одиме напред во таа сфера. Dennis, you are already quite a famous actor, not only locally in the country, but in the entire region. And I would like to ask you, since you've worked quite a lot in the other countries, are there any differences in the way that we do work here and that you work outside? Well, I'd say that wherever I work, we are completely committed and we try to do our best, both as a cast and the members of the crew. And we try to have the best possible final outcome. So there are no major differences. Maybe the difference is the language that we speak, but otherwise I think that we are really we really have high quality directors and huge potential, which can be seen because we have been having quite a lot of successes lately, and I only think that I think that we are only moving forward. Ивица, ти си следен. Со оглед на тоа што имате искуство од двете страни на камерата, како би го оцениле со оглед на тоа искуство соработката со режисерот и со кинематограферите на овој филм? Ivica, since you have experience from being on both sides of the camera, how would you assess the overall collaboration? Since you have experience with being on both sides of the camera, how would you assess this particular collaboration and the work with the director and the other members of the crew and the cast? Пред се благодарност за Манаки, што не удостои да филмот во кој ја учествувам, филмот Снежана на крајот умира, ќе се прикажува дека и ќе почне својот живот, македонски живот, да кажеме. Видете, не е битно од која страна на камерата си, битно е да си ја свадиш одговорноста на својата улога, дали од позади на камера, дали пред камера, и сите учесници во филмот да си ја свадат својата улога сериозно и одговорно, што беше случај во овој филм. Прекрасна соработка со
уште од самиот почеток на кастинг кога отидов, имав некое супер чувство дека без разлика дали ќе учествувам во овој проект, ќе има некој добар ауткам. И еве се на моја среќа и задоволство учествував во овој филм, супер соработка и со Кристијан и со Даро и со сите учесници во филмот. Можам да нагласам дека беше од големо значење тоа што имавме и проби за самиот филм, што кај нас и не се случува често, но мислам дека беше пресудно за да биде снимањето глатко и лесно. И така и беше, мислам, ние имавме, не знам, 18 снимачки денови, ако не се лажам, кои помина како да ви кажам, онака најглатко што може, без никакви трзавици, без никакви проблеми, иако нашиве сите сцени во кои јас учествував беа снимени со стедикем, значи позахтевни, мислам, во однос на организацијски и мизансценски снимени кадри. Но, како што реков и на почетокот, со добра припрема и добра мисла се постигнува се, без разлика од која страна на камерата си. Во овој случај тоа се потврди како добар пример. First of all, I would like to thank the Manaki brothers for having this film in the competition, for screening it here, and for allowing it to thus start its life in Macedonia, screening life in Macedonia. Otherwise, I think that regardless of whether you are in front of the camera or behind the camera, what is most important is that you take your role very responsibly and that you are 100% committed to what you're doing. There is no other big difference in it. And I think that it's very also important for everyone who is working on the film to do their best and to be very committed and take their job very seriously and be very responsible about it. And I can say that in this film we had that kind of a situation. From the very beginning, when I went to the casting without knowing whether I would be selected, I would be chosen as member of the cast, I felt that it would have some sort of a good outcome. And then I really enjoyed working together both with Daro and with Christian, and we had a really great collaboration. And another very important thing that we did for this film, and that we don't very often do here in Macedonia, is that we worked quite a lot on rehearsals. So we did quite a lot of prep work, which then made it possible for about all of the 18 scenes to be shot very smoothly and very easily without any kind of obstruction. They simply glided and the work was very easy because of the prep work that we did, because of the rehearsals. And to add to this, most of the scenes that I'm in were shot with a Steadicam, and they were a bit more demanding in terms of mise-en-scène, and all the other technical requirements. But thanks to the prep work that we did, we really had the smooth sailing, and the overall process went really great. I'm very satisfied with how it turned out. Hvala. И Давид, со тебе завршуваме. И тебе ова ти е дебитантско појавување во толкометражен игран филм. Толкувате лик со нарушување од аутистичниот спектар. Со оглед на тоа што не можевте да црпите инспирација од сопственото искуство, кажете ми малку, изгледа баш фасцинантно тоа ваше доловување на таков еден лик. Кажете ни нешто за вашето актерско образование, метод со кој што успеавте ова да го доловите. And we finish with David. I believe that this is your debut in a long feature film. And given the fact that you play a character who is on the autistic spectrum, and you couldn't, when preparing the role, you couldn't rely on your own experience, I would like to ask you, how did you prepare? What was your method? How was the process of preparation for this role? Because you've done a really good job. Фала како прво. Бев учуден мајндсет, пошто уште бев у школа кога добив прилика за аудиција за овој филм, и кога ми се јави Дарко и кога ми кажа дека сум ја добил улога, не можев да испроцесирам уште, пошто бев у процес на завршување со финални сцени на школа и така натака. И прво нешто што требаше да направам за улогата е да се информирам премногу за аутизам, за OCD, за Аспергер и све натака. На првите проби се осеќав кога да не можам многу да нудам на улогата, пошто не бев доволно информиран со сето тоа и психологијата позади све тоа. Но
месец и пол читав доста, гледав документарци, не гледав други филмови со слични улоги, пошто не ќе да се ставам во некои параметри кај што би копирал или би едноставно сакав да видам што ќе излезе од моите инстинкти, од моите импулси, од тоа што имам научено и што имам гледано од документарци и интервјуа со луѓе што имаат Аспергер, аутизам или OCD и така натака. Со школа завршив на Ли Страсбург институција во Лос Анџелес, што е method acting. Според мене сите техники на глума се горе-доле исти потекнува од Станиславски, така да на крај на денот е пак што ќе донесеш од сам себе. Ако пробаш нешто да извлечеш од надвор, тоаш нема да биде реално и вистинско и автентично. Фала уште еднаш. Well, it was quite a strange period in my life when I auditioned for this role because I was just finishing with my graduation work at school and I was still very involved in that process. And then when I got the role and I started learning as much as I could I started reading a lot about people with OCD, people with Asperger's, people with on the autistic spectrum. And during the first few rehearsals, I didn't do so well. But then as I started reading more, learning about the psychology behind it, and I started watching a lot of documentaries and interviews with people who have these conditions, I started getting more into the role. I didn't see any other feature films with characters of this kind because I thought that it would interfere with my own instinct and my own impulse, and that's what I wanted to rely on. So I watched the documentaries, did a more thorough approach, did a lot of reading, and then I think I relied all the methods when it comes to acting finally boiled down to Stanislavski, which says where the main motto is that you have to get the emotion from inside of you, rely on your internal compass, because if you try to get anything externally from the outside, then it wouldn't be authentic. Thank you very much. Да, ви благодарам на сите. Сега, еве, може гостите да ги замолиме доколку сака да се вклучат. Знам, извинете, Душко, што малку почекавте, нешто пробавте да се вклучите. Со микрофон. Now is the time for Q&A. Duško, I know that you waited a little longer. Evo, ja imam, izvinjavam se što govorim srpsko-hrvatski uvijek, imam jedno pitanje za reditelja. Ja kao finski kritičar i kao novinar zapazio sam da u zadnje vrijeme se mogu snimiti filmovi u našem regionu samo kao koprodukcije, jer vrlo malo sredstava se daje u bilo kojoj od ovih zemalja za snimanje filma. Tako da, na primjer, Jasmila Žbanić je snimila film sa 8 različitih zemalja produkcije. Pitam vas, da li vi smatrate da je jedina mogućnost za snimanje filmova, možda je jedina, upravo filmska koprodukcija između zemalja regiona? I jaz iskreno ne sum sorry. Okay. I have the advantage here because I speak Serbo-Croatian and you can understand me. I'm Duško, I'm a film critic and journalist, and I have a question for the director. You produced this film as a co-production, and given the fact how much money is being allocated to film production by the individual countries in the region, do you think that the only way to make films right now is through co-productions? Because Jasmila Žbanić had 8 countries in co-production in order to make a film. So what's your opinion on this? Jaz ne sum mnogo golem fan koprodukciji, zato što, mislim, jedna dobra работа е со копrodukциите што се направи заеднички европски филмски пазар и за мали земји како Македонија, како Босна, така пристапот е полесен, затоа што тие земји што копродуцираат придонесуваат понатаму и во животот на филмот да биде поинтернационален. И тоа е добрата работа. Меѓутоа, лоши работи има две. Едната е
пак зборувам од аспект на нашата земја. Едната работа е што, например, кога ќе добием македонски филм, не знам, 100.000 евра од Луксембург, тоа се реално 25 до 30.000 евра во наши пари. Значи, истите услуги, кога би ги плаќале во Македонија, би чинеле 25 до 30.000 евра, а они влегуваат со многу поголем процент во копродукцијата. Значи, тоа е едната лоша страна. Втората лоша страна, поготово такви случаи како 8 земји копродукција, тоа значи дека практично секоја авторска позиција во филмот е од друга земја, не знам, костимограф од една земја, сценограф од друга земја, директор на фотографија од трета земја, композитор од четврта земја. Ние режисерите тоа меѓу себе во нашиот жаргон го викаме курвање, малце мора да се курваме, знаеш, ке земеш сега некој човек со кого никогаш не си соработувал во животот, кој има нешто во својата кариера што го направил, што тебе ти се допаднало, меѓутоа многу често се случува тие соработки да не кликнат и да има креативни конфликти или интерперсонални конфликти во тие ситуации и некогаш тоа знае да биде на голема штета на филмот. Исто така е и со актерите. Многу често продуцентите се приморани да го замолат сценаристот да го препише сценариото некој лик што бил некако напишан, сега одеднаш треба да стане белгијанец или швеѓанец или естонец. И сето тоа се креативни компромиси. Мислам дека копродукција од прилика со 1 до 2 земји и евро и маш се можда некој идеален микс. Се над тоа мислам дека сериозно го загрозува интегритетот на филмот. И кога сме на темава, сакам да кажам дека имав многу среќа со работниците од Кипар, така да курвањето беше некај 0% у мојот филм. I must personally say that I'm not a very big fan of co-productions. They have one big advantage, which is that they give the chance to smaller countries such as our own country or Bosnia, they give a bigger chance on the European market because there is a joint European market and they can gain more visibility and become more salient. But this does come at a cost. And the two main disadvantages that I have found is that one, the first aspect, and that's from the aspect of my own country. The first one is that when we get a funding of about 100,000 euros from Luxembourg, let's say, this translated into the cost of services in our country would boil down to about 25 or 30,000 euros. So there is a huge loss in funds here. And the other very big disadvantage is that when you have, like the example you mentioned, 8 countries working in co-production, it means that 8 of the author positions in the film, of the creative contribution in the film, such as set design, makeup, costume design, DOP, director, they all come from different countries. And there has to be a lot of compromise in this, and we have a jargon word for it that we call it whoring, because then you choose a collaborator that you've never, as a director, you choose a collaborator that you've never worked with before, that you like, maybe you like some of his or her work, but then when you start working together, things may not click. And then this leads to maybe creative clashes, creative differences, maybe lead to interpersonal conflict, and all of this is very harmful to the final outcome and to the film itself. And saying all this, I must also, that's why I think that
ideal solution would be collaboration with 2 or 3 countries, 1 or 2 countries co-productions, and then in those cases we could avoid these disadvantages, so to say, of working with big co-productions with a lot of countries. And having said that, I must say that in our case we really lucked out with our collaborator from Cyprus, that we really had a very good collaboration, and that the whoring part was reduced to a 0. Hvala, Кристијан. Дали би сакал уште некој нешто да забележи, да додаде? Да прашам. Или ќе почекате филмот да го видите, па? Океј, во секој случај ви благодарам, навистина убаво вака во пред поголема публика да се одржи пресконференцијата. И во поканувам денес, нели, покрај овој филм, да ги гледате и последните содржини за овогодинешното издание на фестивалот во 2 часот во Кино Манаки, како и вообичаено е студентската програма, а имаме и 2 мастер класа. Грек Малканџи во малата сала на Домот на културата и Џон Метисон, еден од нашите лауреати. Ќе имаме една одлична можност да слушнеме од прва рака многу искуства за работата на еден искусен кинематографер. Џон во Кино Манаки, да кажам. По 12. If there are any other questions, feel free to pose them now. If not, it's been a really big pleasure to have such a good attendance of a press conference, and please do we invite you to all the remaining events that we have today. At 2 o'clock, we will have the regular screening of the student program, and we also have 2 master classes today. At the small hall in the Center of Culture, we have a master class with Grek Malkandji. Во колку часот? At 12 o'clock, and we have a talk, master class with master chat with Jon Matheson at the Manaki Cinema at 12 o'clock, at the same time at 12 o'clock, and it will be probably very interesting to hear about some of his experiences, since he's one of our laureates this year, and he's really experienced even in major blockbuster productions. You're all welcome.